На 25-та седница Советот на општина Кочани разгледуваше 35 точки. Членовите на Советот ги усвоија завршните сметки на основните и на средните училишта, на јавната општинска установа Библиотека Искра, годишната сметка на буџетот на општина Кочани и годишниот извештај на општина Кочани за 2022 година. Советот ја усвои и предложената измена на распоредот на средства од буџетот на општина Кочани за 2023 година, кој се однесува на самофинансирачки активности во детските градинки, односно за реализација на набавка на средства за кујнска опрема. Исто така ги усвои извештајот за реализација на програмата за работа на Локалниот младински совет на општина Кочани за 2022 година, програмата за тековната година, а одобри младински совет да користи просторија во мултикултурниот центар. На 25-та седница Советот не даде согласност на одлуката за промена зголемување на цената на кубен метар геотермална вода, а не го усвои ни планот за работа во комуналното јавно претпријатие Водовод за 2023 година. Не беа усвоени информацијата за малолетничка деликвенција на подрачјето на општина Кочани, информацијата за чистење на одводните канали и речните корити и неколку општински програмски извештаи за минатата година. Во духот на солидарноста, Советот на општина Кочани даде согласност за издвојување финансиски средства во висина од 300.000 денари од постојната буџетска резерва по 150.000 денари за помош на Република Турција и Сириска Арапска Република за справување со последиците од неодамнешниот катастрофален земјотрес.